Денес сме во посета на целосно новиот објект на градинката Мајски цвет во Тавталиџе 2 населбата. Всушност, овде дечињата од овој дел од Карпош од минатата недела се сместија во целосно нов енергетско ефикасен објект, кој што е изграден на место на стариот објект, односно на старата монтажна барака. Сега е изграден објект од цврста градба, енергетско ефикасен, како што кажав на почетокот. При градбата се добиени нови 150 метри квадратни плюс за сместување на дечињата и добиваме четири занимални и тука се сместуваат 95 дечиња, односно тоа е капацитетот на сместување. Ја користам приликата да се заблагодарам до Министерството за труд и социјална политика и до министерката Мила Царовска за целата поддршка која што ни ја даваат како локална самоуправа, бидејќи ние како локална самоуправа се трудиме да инвестираме во инфраструктурниот дел, додека тие на вистина оваа година сериозно го зголемија капацитетот, односно бројот на воспитувачи, негователи и персонал по градинките, со што заеднички локалната и централната власт покажуваме дека сериозно се грижиме и го унапредуваме процесот на предучилишно образование за дечињата од нашата држава и во случајов од нашата општина Карпош. Во наредниот период, во најскор можен рок, очекувам заеднички повторно да ја отвориме и целосно новата градинка во населбата Бардовци, бидејќи во Бардовци и Злокуќани никогаш досега сме немале градинка, сега ќе имаме за прв пат, објектот е во завршна фаза и граѓаните на Карпош и од овој дел ќе можат нивните деца да ги испратат во таа градинка да се образуваат. И за наредната година, 2019, во план ни е целосна реконструкција на градинката Мајски цвет во Тавталиџе 1, која е во прилично руинирана состојба, наследена од наша страна.